Poštovani gledači, i slušatelji se razbira. Ovo je vreme u koje po nekoj znajeme i kako luge i kako zagriženi roditelji i deca i sve, da bidemo obsednati so svetski trendu. A sad svetski trend je epidemija i virus. Jaz deneska ke vi ponudam jedan drug virus, virus na kreativnost, iako je v kompjuterskata logiciranje, вирусот може да ги зарази компјутерите, да не доведе во ситуација на стопирање на мозокот, на сето тоа што значи програмско креирање. Мои денешни гости се новата генерација на бизнисмени и креатори, на генерацијата на дигиталната индустрија и во Македонија и во светот. Почна како млади студенти, денеска по една деценија од како е формира својата компанија Котвел, да станат фактори кои не само дома, туку почнаа да се шират и надвор од нашата земја. Нино Карас и Мартин Анчевски, добро утро. Карас и Анчевски, како се здруживте, како почнавте? Па, нашата приказна, принцип, почнува од студентските денови. Јас и Мартин бевме дел од онаа група студенти која учествува на интернационални превари по информатика. Така всушност се запознавме. Бевме дел од тие национални тимови кои што учествува и освојува награди на интернационални превари. Почнавме како студенти, во принцип, со намера да научиме нова технологија. Во тој период, не знам дали се сеќавате, Котвел почна 2010-2011 година. Во тој период се појави оние Android паметни телефони на нашиот пазар. И со цел да научиме да некоја нова технологија, научиме програмираме Android апликации. Се здруживме со Мартин да направиме Android апликација. Учејки направивме апликација која помагаше на корисниците во навигација во јавниот градски превоз во Скопје. Се нарекуваше Автобуско. Тоа не беше прв продукт, немавме намера да основаме компанија во тој момент. Меѓутоа, кој ве откриви, кому го продававте? Телеком или вие се понудивте? Немавме, како што кажав, немавме намера да ја продаваме таа апликација или било што, или немавме никаква финансиска намера позади апликацијата, беше чисто да научиме нова технологија. Меѓутоа, стана доста популарно за многу кратко време. По некој време добивте угол, како што начнавте, да, беше откупено од Македонски Телеком. И така, всушност, почна нашата приказна. Тој момент, всушност, со Мартин сфативме дека имаме заедничка визија, тоа дека сакаме да направиме светски продукта тука. Затоа што, лансирајќи таа апликација, добивавме многу добар фидбек од корисниците. И нема по-добро чувство од кога некој ќе дојде и ќе ти каже: «Еј, ова ти што го направи, навистина ми помага секој ден». Кога осетивме тој момент и кога добивме тоа чувство, сфативме дека во принцип не сакаме да станеме тука и сакаме да правиме продукти, така да во 2011 основна кода. Нино Карас, со што заслужите да бидете маш на годината 2019? Со стајлингот, со физичкиот изглед или со умот? Добивме всушност предприемачи на годината од страна на европските бизнес награди. Тоа беше голямо признание за нас. Од страна на европските бизнес награди бевме препознаени, мислам дека причината беше нашата приказна и успехот кој што го издвоивме во последниве 9 години кои што го... Почнавте сами, Мартин? Да. Почнавте сами, двајцата, сега сте 20-ти на 10 пати повеќе. Купно сме околу 25, со тоа што имаме отворено во последна година отворивме ново представништво во Скандинавија, односно во Осло, каде што продолжуваме тука да се шириме помалку. Тоа е составен дел на креативното биро или да, да, да. Значи нашата цел не е никогаш да пораснеме и да бидеме на голема, да речеме, корпорација каде што ќе произведуваме софтвер за други, туку нашиот софтвер, нашата креатива да ја шириме на надвор. И со тоа се занимава. Како се определивте да не бидете само дестинација за аутсорсинг, туку јадро за продукција на автохтони и добри решенија програмски кои можете ги понудите на инаку густиот пазар? Па тоа е нешто што секогаш не влечало, што не било интересно, со кое што сме биле страстни за нешто да направиме. Затоа што тоа е нешто што сакаме да го работиме и тоа е нешто што го работиме стварно многу добро. И од секогаш сме сметале дека имаме од овде капацитет за да се носиме рамо до рамо со светските гиганти, со светските стартапи на светската сцена. Не е тоа баш
така лесно. Знаеш, како што ние можеме лесно да отидеме надвор, така да треба да се соочиме со конкуренцијата од целиот свет кога нудиме наши продукти. Кои се другите продукти, Нино, што сега ве брендираат на одреден начин? Така, моментално работиме на три наши продукти. Главниот продукт се нарекува CodeWell AI. Се работи за дигитална платформа која што ни возможува да креираме паметни дигитални асистенти, кои можат да зборуваат било кој светски јазик со на ниво на човек, тоа со прецизност на 95%, и можат да бидат истренирани како експерти во било кое поле. Со други зборови... То значи, на граница сме на вештачка интелигенција, која преминува во фаза на некои нови технолошки иновации, или? Па... Напредокот во вештачката интелигенција е многу голем во последните години и се полесно е да се креира вештачка интелигенција која размислува на повисоко ниво. Далеку сме од Skynet и од Терминатор. Меѓутоа сме во состојба каде што токму со нашата технологија може да креираме пример агент за за грижа на корисници, тоест customer support агент на пример, кој што може да обслужува неограничен број на луѓе во паралела, да зборува како човек, да ги прави истите работи што ги прават луѓето, на пример во еден колцентр. Кој од вас креатор, кој е менеджер? И двајцата имате подолба на трудот. Најсмешната, најдобрата подолба е на министер за надворешни, јас сум министер за внатрешни. Супер, добро. Сега не би сакал да ми правам паралела со актуелните, зашто мислам дека може да бидете губитници во однос на имиджот. Но, Нино Карас и Мартин Анчевски од CodeWell, една успешна стартап приказна која е започнаа двајцата пред 10 години, денеска се веќе препознатливи бренд на собствени креирани продукти. Стандардно е да ве прашам, останавте во Македонија, има ли кадри во Македонија или ние новинарите ви подгреваме атмосфера дека сте најскапи, па ги обучувате студентите, па ви бегаат надвор и така натаму. Каков е тој процес во кој може да се задржат креативните луѓе во Македонија? Број на кадри има, има присуство и на многу компании кои што се преваруваат да го да ги хајраат истите луѓе, тоа да ги вработат истите луѓе. Би кажал дека која е разликата и тоест како ние го правиме ретеншнот на кадри е затоа што лежи во тоа дека ние имаме визија на правиме светски продукти тука. Не работиме репетитивни продукти, не работиме продукти што се буквално по спецификација еден ист продукт во 100 различни инстанции, во различна облека. Кога имате визија, кога имате и ќе пренесете таа визија на вашиот тим, мислам дека тоа е клучот да соберете тим кој што ќе верува во истата визија и тоа е клучот да ги задржите луѓето со вас. Кадри, како што спомнавте, има, се популярна е информатиката и сите сакаме да бидеме програмери. Така да заинтересираност од страна на младата популација има многу. Меѓутоа, како што е опасно со оглед на фактот дека финки информатичките факултети стана на еден начин тренд и што е нормално како нова професија. Меѓутоа, како да во Македонија превладува еден синдром на правен, што поише да одат, а притоа допаѓа реципрочно и квалитетот на студирањето и на кадрите. Мартин? До негде да. Тоа е факт, затоа што се повеќе и повеќе има кадар на пазарот, но не се инвестира доволно во образовниот процес и градење на една добра, здрава основа. Значи, според мене, кадрите сега што искачат од факултет се премногу специализирани. Едноставно знаат добро да работат една работа, додека кај нас се бараат кадри што имаат поширок спектар на познавање што се поотворени кон нови технологии, затоа што за да бидеме успешни со нашите продукти, ние се занимаваме со технологии што не постојат, што не постојат луѓе на во држава што имаат специализирано, што имаат години искуство во тоа, и затоа ни треба добро кадри со добра основа, кои што се спремни да учат, кои што се спремни да напредуваат, наместо да специализираат во една конкретна технологија и чисто да бркаат. Доаѓаат и си одат од кога ќе купат уште дополнително постфакултетско образование и креативност? За жал, некојаш ни се случува. И тоа, мислам дека споредбено со останатите компании на пазарот, ние имаме многу повисок ретеншн на кадри, задржување на кадри, затоа што
покрај сите тие работи ние се трудиме максимално да инвестираме во нив, да им овозможиме одлични услови на работа, одлична атмосфера за работа и силен напредок, посебно на интелектуално ниво, затоа што целото тоа искуство од нас што ни требале години и години да го собереме, ние слободно го даваме низ нашиот кадар и се трудиме максимално колку што можеме да ги едуцираме. Сите сте млади, ваша возраст, имате флуид на тој план? Да. Вакви да, као мене да. Немате за... Не. Да експериментирате со нив. Добро, Мартин Анчевски и Нино Карас, една успешна стартап приказна од Македонија. Преку 570 веќе има стартап во Македонија, што е добар тренд за развојот на IT индустријата, која сега генерира околу 160-170 милиона и тоа е реален нето извоз, оти памет извезуваме. Во кој правец треба да се развива стимулацијата и НАТО и стартап индустријата? Според мене, да, како што кажавте, се повеќе има стартапи во нашата држава. Трендот е да се креираат нови стартапи, што е добар, бидејќи во времето кога почнуваме беше ретка таа приказна и целиот момент на млади предприемачи кои што основуваат компании беше толку редок што буквално добивавме шанси да бидеме на ТВ прилози многу често кога се збореше еве ова е стартап, вака изгледа стартап. Сега е многу променената таа приказна, има се поголем број на стартапи, имаме веќе стартап екосистем, веќе основите се тука, изворите на финансирање постојат, имаме фонд за иновации кој што поддржува млади стартап компании, имаме од истиот тој фонд инвестициски дел кој што е за поддршка на оние посериозни проекти за комерцијализација, имаме венчер капитал во држава, така да... Банките? Банките, да, гледам и таму промена. Не знам, пред скоро време видов дека некои од банките кај нас почнаа да организираат и финансирање, тоа е кредитирање на стартап компанија и така натаму. Основните чекори, основните елементи на стартап екосистемот ги има. Постојат организација типот на Стартап Македонија кои се тука да ги организираат тие работи. Меѓутоа, што е потребно? Потребно е присуство на повеќе фондови за финансирање, бидејќи имаме во моментов извор на финансирање за почеток и оној почетен раст. Меѓутоа, ако ви треба, не знам, Series B инвестиција, Series C инвестиција, која што се над милион тип на инвестиции, тој тип на финансирање сепак мора да го барате надвор. Така да постојат потребни се фондови за подоцнежни серии на инвестиции. И потребни се, според мене, некои промени во правниот систем, бидејќи се уште законите за основање на компании и така натаму, не даваат воспоставување некои механизми од типот на stock option pools или оние пул на акции за креирање некакви инсентив шеми налик на оние што ги гледаме, пример, во Америка. Тоа сепак развиена форма и на промена на вкупната бизнес логицирање и кај банки, и кај берзите. Абсолютно. Мислам дека во момент кога некој од вас ќе стигне на берзанско тргување и на дополнително акционерство, може да имате дополнителни извори. Тука инвестицијските фондови може да бидат карактеристични. Нино Карас, Мартин Анчевски, вас ве прашувам за крај во овој утрински брифинг. Што би требало да се случи за да може да ве препознаат големите центри на интелектуалните и креативните сили и продукти во компјутерската технологија? Па, според мене, мислам дека не е нешто што екстерно треба да се случи, туку ние веќе работиме на тоа. Работиме многу интензивно и верувам дека со тек на време, во досегашниве 10 години сме направиле, да речеме, многу грешки од кои што сме научиле. Сме биле толку близко на неколку пати да стигнеме до светски продукти. Последниот пат со нашиот продукт бевме на TechCrunch Disrupt во Сан Франциско пред најголемите светски имиња, каде што имаат Facebook застанато на истата бина и така натаму и други светски компании, и бевме толку близко да го фатиме, тоа не избега. Сигурен сум дека со наредниот продукт, со ова што веќе го правиме, затоа што веќе бележиме огромен раст, дека ќе стигнеме до нашето. Кој од вас е Стив Джобс или Цукерберг? Не сакаме ги правиме тие паралели. Да. Нино Карас и Мартин Анчевски, луѓето или младите, или веќе сериозните бизнесмени во генерацијата на дигиталната индустрија во Македонија, тоа се надежите за
македонскиот економски развој и на IT индустријата и на стартап продуктите кои се повеќе стануваат белек из ова македонско поднебје. И благодарам што бевте гости. Благодарам.